Види, ние сме една млада држава, да се разбереме. Треба време, но тој процес е почнал. Луѓе со интегритет, тоа е единствениот начин работите да се сменат. И ова што го прави Ленче Ристовска, мислам дека такви појави ќе гледаме и сѐ почесто. Тоа ќе биде тоа што ќе го смени системот. Не некакви избори на кои ќе победи ВМРО или СДС. Време е да сфатат луѓето дека нема deus ex machina и дека ни ВМРО ни СДС, ама апсолутно немаат веќе никакви перформанси или никаква релевантност или никакви капацитети да они сами во тој тип на затворени кругови успеат да направат нешто што Македонија би ја навистина повлекло од ова едно бунило во кое живееме 35 години. Овие примери какви што ги дава Ленче Ристевска, имале во минатото и по тој тип на и демонстрации на личен интегритет и професионален. Тоа се работите кои се циглите кои една по друга ја прават државата, а не некакви, што знам, ќе дојде овој, ќе дојде овој,